Како лекар, знам дека света задача е да се застане пред секој предизвик со вистинско решение и да се даде гаранција на сограѓаните дека здравјето и сигурноста е во вистински раце. Кога ВМРО-ДПМНЕ ја доби довербата од граѓаните, една од најзапоставените области во нашето општество беше здравството. Денес, благодарење на цврстите заложби, инвестициите, зајакнувањето на кадровскиот потенцијал и создавањето на современи просторни услови, го постигнуваме потребниот квалитет. Струмица на тој план има еден од водечките медицински центри во Македонија со нови медицински апарати, методи на работа и над 30 специјализации за здравствените работници. За претстојните 4 години предвидено е во општата болница да добие уште 125 нови медицински апарати во вредност од 987 450 евра, како и во здравствениот дом коронарен стрес тест со вредност од 16.000 евра. Предвидено е дооформување и адаптација на постојниот болнички објект. Таму ќе бидат сместени ургентниот центар, стационари, оперативен блок, составен од три операционни сали за општа и дигестивна хирургија, за трауматолошко-ортопедска интервенција и други чисти оперативни зафати во обемот на офталмологијата и оториноларингологијата, како и интензивна нега, урологија, пластична хирургија, централна стерилизација и лабораторија за патологија.